Во текот на изминатото деноноќие не се регистрирани нови случаи на ковид-19 на територијата на градот Велес. Од велешката болница денес е испишан еден оздравен пациент со два негативни теста. Сите останати се во стабилна здравствена состојба и никој нема потреба од кислородна поддршка. Дополнително, во велешката болница се хоспитализирани 11 пациенти, 10 се потврдени позитивни, додека еден е сомнителен со симптоми на коронавирусот. Од инфективното одделение се излечени вкупно 49 лица. Од почетокот на епидемијата, бројот на ковид диагностицирани пациенти на територијата на нашиот град е 149, а бројот на активни случаи е 28. Од активните случаи, 10 се наоѓаат на инфективното одделение во Општа болница Велес, 14 се на домашно лекување, тројца пациенти се во Градската општа болница 8 септември во Скопје и еден е на инфективната клиника. Еден од инфицираните исто така се наоѓа во државен карантин, затоа што е утврдено дека е позитивен на влезот на границата, при што веднаш е упатен кон истиот. До сега се оздравени вкупно 111 пациенти. Тивкиот убиец со себе повлече 10 жртви.